Ги штелувале власта дневните билтени на новозаразени и починати од COVID-19. Ваква дилема се јавува откако се почесто смртните случаи се евидентираат со неколку дневно задоцнување. Последен таков пример е смртта на пензиониран доктор од Кавадарци, за кој локалните медиуми уште во неделата јавија оти починал поради компликации од вирусот, но тој досега не беше впишан во дневните статистики. Од Министерството за здравство се правдаат. Починатиот доктор вчера бил пријавен од епидемиолошката служба во Кавадарци и ќе бил евидентиран денес. Од здравство велат оти бројките се транспарентни уште од стартот на кризата. Од почетокот на пандемијата, Министерството за здравство точно, отворено, транспарентно и навремено ја информира јавноста за дневната ковид статистика. Неодамна јавноста реагираше бурно оти надлежните со денови не објавуваа за смртта на двајца браќа од Кавадарци на 20 годишна возраст, кои починаа поради компликации од COVID-19. Помладиот брат беше заведен во билтенот 3 дена откако ја изгубил битката со вирусот, но не и постариот. Тогаш надлежните објаснуваа оти тој бил диагностициран само со брз тест, па затоа не се водел како починат од COVID-19.